Царинската управа на Република Македонија преку размена на информации со грчките царински власти успеа да пресече меѓународен канал на шверц со наркотична дрога марихуана од Грција преку балканските земји до земјите од Западна Европа. Поврзан со заплената на 300 килограми марихуана шверцувана во вреќи со ориз, која на 28 јануари била запленета на влез во Република Македонија на граничниот премин Богородица. Претходно грчките власти, по добиените сознанија од страна на Царинската служба на Република Македонија, извршиле преглед во магацин за складирање на стока, лоциран во пристаништето во Неа Перамос, западно од Атина, при што заплениле околу половина тон наркотична дрога, марихуана сокриена во вреќи со ориз, наменета за Холандија. Дека станува збор за организирана група или банда која се занимава со меѓународен шверц на наркотични дроги, укажува и фактот што местото на утовар, начинот на пакување, големината и формата на упаковките и користењето на вреќите со ориз како средство за шверцување на марихуана, запленета на територијата на Република Грција, се идентични со начинот на пакување, големината и формата на упаковките, како и употребата на вреќи со ориз заради прикривање на дрогата, запленета на територијата на Република Македонија. Народот вели сѐ е до времето. Некогаш Дончо Штипјанчето криел бомби во вреќи со ориз, а сега криминалци криумчареле дрога. И после некој ќе рече оризот не бил корисен.